секоја година ние во календарот на активности на музичките академии си имаме направено годишни концерти, циклус концерти кои што студентите ги презентираат своите вештини, своите способности, инструменталистички, нормално, на тие концерти. Останува прашањето колку сега општините и државните институции водат грижа за праксата на студентите кои се занимаваат со музика, односно кои студираат музичка уметност. Во Македонија ние знаеме дека постојат само два национални оркестри, тоа е Македонската опера и балет и исто така Македонската филхармонија, кои сметам дека апсолутно не се доволни за бројот на студентите кои излегуваат како академски музичари на годишно ниво, на ниво на самата држава. Видите, практичната работа во уметничките области е дел од образованието. Сите студенти кои изучуваат имаат некој излез во тие, да кажеме, уметнички институции. Сите тие концерти, сите тие настани кои се битни за нив како уметници се остваруваат баш во тие институции, значи центри за култура, каде што имаме и вработени наши студенти, потоа музеи и така натаму. Значи праксата е дел од нивното образование, не би рекол дека е во недостаток. Мислам дека би можело во секој случај да се зголеми нивото на таа комуникација, на таа практична реализација на нивната пракса и соработката со сите културни и уметнички институции во државата.